2020 година ќе биде запаметена како исклучителна за пазарите на капитал. Започна во линија на континуиран тренд на раст кој траеше 11 години. Берзите ги достигнаа нивните историски максимуми во текот на февруари. Меѓутоа, веќе во март и април следеше шокот предизвикан од коронавирусот, што го внесе пазарот на капитал во сосема нова димензија на паника и страв и резултираше со пад од 30%. Беа превземени досега невидени мерки од страна на фискалните и монетарните власти во насока на спасување на економиите и пазарите на капитал од економската катастрофа предизвикана токму од здравствените активности за справување со вирусот. Тоа доведе до незапаметено задолжување како на државно, така и на корпоративно ниво. Ваквиот одговор, од друга страна, влеа огромна самодоверба, посебно кај малите инвеститори, кои вложувањето во хартии од вредност го сфатија како едносмерна улица во која тие едноставно не може да погрешат, бидејќи секогаш се тука монетарните власти да ги вратат пазарите во нормала. Повеќето светски индекси ги постигнаа максималните вредности во година на најголем историски пад на бруто домашниот производ на голем број на земји во светот. За жал, овој еуфоричен инвеститорски менталитет продолжува и на крајот од годината. Токму тој не остава простор за грешка во новата година. Сепак, и во овие услови на екстремен оптимизам остануваат вложувањата на пазарот на капитал, кои што сепак може да донесат солиден ефект на инвеститорите. Затоа, како никогаш досега, управувањето на средствата треба да се довери на луѓе со искуство и знаење. Среќна и успешна 2021 година.